Петър Пан во Кенсингтонскиот парк, дел 2, кукичката во Кенсингтонскиот парк, глава 4. Меми и понатаму трчаше, паѓаше и одново стануваше, се додека сосем не се исцрпи. Навистина толку беше исплашена и толку изморена што не можеше да се сети каде се наоѓа. Да и се приближеше некој и да ја прашаше каде е патот до некое место, таа ќе му речеше: «Жалам, но и јас сум овде странец», зашто го имаше заборавено дури името на Кенсингтонскиот парк. Знаеше само дека мора и натаму да трча. Па сепак никој не можеше постојано да трча, особено во темнина, по криви врвици покриени со снег. Најпосле Меми се препна, се слизна и остана да лежи таму каде што падна. Заспа цврсто и сонуваше. За снегулките што и паѓаа на лицето мислеше дека се бакнежите на мајка и пред спиење. А за снежниот покривач што брзо ја покри, помисли дека и уште едно кебе повеќе, што некој љубезно го ставил врз неа. Исто така и се стори дека ги слуша татко и мајка и што си разговараат тивко близу до неа. За среќа, никогаш не дозна дека тоа беа самовидите. Се разбира, тие имаа фатено. Едно вистинско дете што бесно трча низ непознат крај не може да им се спротистави на илјадници самовили што живеат во него. Ја следеа цели чети самовили. Тие не можеа да се ослободат од мислата дека е глупава и беа многу задоволни што тие самите не беа човечки суштества. Но беше добро што не мислеа да и направат ништо лошо, ниту да и фрлат магии. Сосема спротивно, сакаа да ја укажат секакво внимание. Кога таа првпат го вознемири целото самовилско оро, излегувајќи одзади дрво, се крена голема врева, вистински бунт. И речи си секоја самовила што се најде тука, викаше дека треба да биде убиена, претворена во жаба, да им се фрли на лебедите или нешто слично. Но таа имаше пријателка, тоа беше Брауни, што сега требаше да се вика војводка. Брауни падна на колена пред кралицата и ја молеше да ја го спаси животот на Меми, како свадбен подарок за неа. Секоја невеста има право да бара да ја се исполни една желба, рече загрижено Брауни. Ете ја мојата. Се друго, само тоа не, одговори кралицата. Сите самовили, тие се копираат. Наеднаш се развика. Се друго, само тоа не. Но Брауни од секојаш беше добро мало суштество, а уште повеќе сега, кога стана војводка. Таа не сакаше да го прими тоа не како одговор. И му објасни за тоа колку беше љубезна Меми кога ја излече од лабоката кал. Потоа, за шегувањето, за веселењето и за односот како со вистинска пријателка, иако пред тоа не се познаваа. Да не беше таа, рече Брауни, ја сега не ке бев овде, а срцето на мојот мил војвода ќе останеше замрзнато за вечни времиња. Замислете го тоа. Тогаш кралицата го промени мислењето и рече: «Да живее Меми!» И сите илјадници самовили се одгласија: «Да живее Меми!» Направија голема процесија и трнаа да му заблагодарат на вистинското дете, да му изразат од срце благодарност и да му понудат на љубови сладки. Но кога ја најдоа Меми легната длабоко во снегот, таа не можеше да чуе ни еден збор од нивните благодарности, ниту да проба нешто од нивните сладки. И шепотеа на ово: «Сладки, меден сок, вино од јаглика» и така натаму, но никако не можеа да ја кренат. Се исплашија дека може би страда од студ, да што колку и да го чистеа брзо снегот од неа, тој паѓаше и пак ја покриваше. Потоа се обидоа да ја дигнат и да ја однесат на некое засолнето место, но што да прават со облеката, со незиното тркалезно тело, со снегот, таа беше премногу тешка за самовилите. Самовилите со помеки срца почнаа да си ги бришат солзите, но на малите момчиња самовилци, што никогаш не губат кураш, им светна најнаш величенствена идеја. «Зошто да не изградим една куќа околу неа?» рекоа тие. Тоа беше навистина прекрасен план. Сите плескаа со раце и се веселеа. Наредбата беше дадена. Да го сториме тоа веднаш. И за пократко време од што е потребно да ви се раскаже, тоа кукичката беше готова. Зашто
Кога тука работеа чети самовилци, ѕидари, гипсари, лимари и керамиджи, работата се свршува многу побрзо од што кога би биле само двајца мажи и едно момче, од кој едниот може би отишол до дома да си ја земе торбата. Тоа беше најсладката кукичка што сте ја виделе некогаш. Точно прилегаше за мени. Ја покриваше целата од сите страни. Едната нејзина рака представуваше пречка, зашто беше спружена незгодно. Но самовилите изградија над неа веранда, што изгледаше особено убаво. Покривот беше многу убаво направен. Беше вистинска штета што ќе мора да го урне, која ќе се разбуди, зашто се разбира, не можеше да излезе низ врата. Вратата и прозорците беа исто како тие на кукичките за кукли. Сепак покривот беше така направен да може да се отвори како капак од кутија, иако тоа не можеше да се види, зашто беше многу мудро созидан. Се беше толку убаво и совршено како што може да направат само вешти ѕидари. Не беа заборавени разни други ситници. Секој миг самовилите се сеќава уште за нешто. Внатре немаше место за никаков мебел, зашто Меми го заземаше секој делче од просторот. Затоа тие однадвор совршено ја свршија работата, колку што се може, завршувајќи ја со една полукружна градина, полна со цвекиња, трендафили што растеа кред зидовите на кукичката, градина за зеленчук и буре за дождовница. Ништо пубаво не можеше да се замисли. Потоа самовилите пак се вратија кон играта, задоволни како кловнови. Одејки си и испраќаа бакнежи на малата кукичка, а наместо ноќна ламба оставија една светлука. Брауни, која остана последна, спушти еден прекрасен мал сон низ оджакот, надевајки се дека нема да се стопи пред да поужива Меми во него. Кога ќе се погледнеше тој, многу личеше на сладолет од јагодки.